Имаш прашање околу процедурално, функционално, објектно ориентирано или можеби други типови на програмирање или парадигми? Ајде да ги одговориме. Денес ќе навлеземе во неколку различни парадигми што се користат во креирањето на софтвер и ќе разговараме малку за нивните карактеристики, предности, практична примена и зошто не треба да бидеме догматски настроени спрема нашата одбрана парадигма. Ќе започнеме со процедуралното програмирање или структурно, макар што не е баш синоним. Преминуваме кон објектно ориентирано после тоа, за на крај да завршиме со функционалното. Тоест, технички функциско, ама тоа е дискусија за друг пат. Аголот од кој што мислам дека е најкорисно да го дискутирам цело ова е која е основната единица на размислување околу кодот во секој од овие парадигми. Може би звучи чудно моментално, ама ветувам ќе почне да има смисла за многу кратко. И да, дур сме тука, like and subscribe. Почнеме со процедуралното програмирање. Процедуралното или структурно програмирање е една од најстарите парадигми и теории околу развивање на софтвер, чиј фокус е врз извршувањето на последователни чекори или процедури. Да напоменам, структурно како што го учевме на факултет, барем тие што сме од факултетска вероисповест, не е баш синоним со процедуралното. Ама епизодата скрос не е за тоа, има многу по нуанс дискусија таму и за целите на оваа епизода ќе ги третираме како синоним. Значи, во процедуралното програмирање, основната единица на размислување, како што напоменав, е операција. Процедура. Едно дејство кое го извршува компјутерот. Ова може да биде повикување на нешто надворешно, файл систем, например, модификација на меморија или извршување на некаква пресметка на најосновно ниво. Со поврзување на низа од овие операции или процедури создавате програма. Со извршување на овие чекори еден по друг ја извршувате и програмата. Предноста на процедуралното програмирање, според мене, е во тоа што размислувањето е линеарно. Размислувате во чекор 1, чекор 2, чекор 3. Најчесто. Не дека мора да биде, ама кога читаме процедурален код, најчесто се чита линеарно, без разлика дали има лупови, што се не освен goto, за goto не разговарам. Чекор по чекор, додека не заврши програмата. Што всушност ни доаѓа многу природно, размислуваме линеарно како човечки суштества и предпоставам затоа и едно од првите нешта што се изучува во академски средини најчесто. Објектно ориентирано програмирање. Пред да навлеземе во тоа што е ООП како парадигма, би сакал на кратко да поразговараме за потеклото на идејата. Инцидентно, оваа дискусија што сега ќе ја направам е еден од омилените Hills to Die on. Оригинално, идејата за ООП е смислена од Алан Кей, што ако не ви е познато како име, стварно не ви е, ќе ви оставам линк за да почне да ви биде, треба да ви биде. Тоа што денеска го знаеме како стереотипот за објектно ориентирано програмирање, вклучувајќи класи, полиморфизам, енкапсулација, наследување и така натаму, всушност везе нема со оригиналната идеја. Да го цитирам Алан Кей, што е креатор на идејата. OOP to me means only messaging, local retention and protection of hiding of state process, and extreme late binding of all things. Ова, накратко значи, објекти што праќаат пораки еден на друг, а не класи, како што тоа денеска го правиме. Таа идеја многу подоцна си има створена. Мислам дека е малку иронично што Node.js е теоретски поблиску до оваа идеја отколку што C++ било кога бил. Да не ме сватите погрешно, не мислам дека класи се стриктно лоша работа како интерпретација на OOP или дека во главно денешната интерпретација на OOP е лоша. Како и секоја друга идеја, архитектура, парадигма во програмирањето, overuse, abuse и сваќање на парадигмата како апсолутна вистина и догма се проблемот. Објектно ориентираното програмирање воведува концепт на објекти кои се инстанци на класи. Повторно, во модерната интерпретација на нештата, не таа на Алан Кей. Ова возможува моделирање на програмите на начин што се приближува кон реалниот свет, барем теоретски, нели? Dog extends animal примерот, што сигурно сте го прошле некаде. Со користење на наследување, енкапсулација и полиморфизам, што веќе ги спомнав претходно, што се корнерстоун на било која OOP програма. Во објектно ориентираното програмирање, основната единица на размислување е, како што кажавме, класа. Најчесто. Класите функционираат како шаблони на еден начин, можеме така да ги сватиме. Од секоја класа може да создавате објекти кои се логички ентитети со некаква внатрешна состојба, односно state, и однесување, функции и методи,
кое може да биде активирано со праќање порака до него, како што е во случајот на JavaScript, на пример, Smalltalk или некои други слични од таква вероисповест јазици, или со повекување на методот на класата, односно инстанцата, во случајот на Java, C++ и така натаму. Теоретски, OOP ја подобрува реискористливоста и модуларноста на кодот, што го олеснува одржувањето и развојот на софтверот. Исто така, како што пишува во учебници често, олеснува работа во тим каде што различни програмери можат да работат на различни делови на системот. Ова секако на хартија обично функционира како што е опишано, ама сепак вреди да се спомене. И на крај функционалното, односно функциско, што е технички поточно како израз, барем во теоретската дефиниција го става акцентот на така наречените чисти функции, кои не создаваат side effects и работат со податоци што се immutable, односно неизменливи. Side effect, всушност, е било која операција што се случува надвор од контекстот на самата програма, односно на самата функција. Имено, повик кон API е side effect, запишување и читање на файл е side effect. Со други зборови, се што е надвор од контекстот на самиот јазик и околина во која што се извршува е side effect. И секако основната дефиниција на размислување во функционалното програмирање се функциите. It's in the name. Но во математичка смисла. Тие земаат некаков инпут и ви вадат некаков аутпут, што е конзистентен. Во поширока смисла многу се послични на f од x еднакво на x на квадрат, например, отколку функцијата print што ќе сретнете во многу јазици. Функција не може да предизвика ништо друго да се случи, освен тоа што се случува внатре во бодито на функцијата. Тоа е идејата. И да ви даде резултат како операцијата. Например, ако има функција sum a плюс b, секогаш резултатот ќе биде a плюс b. Поврзувањето на група на вакви функции всушност креира и цела програма. И покрај тоа што ќе налетате на изрази како објектно ориентиран програмски јазик денес, би рекол дека ниедна таква квалификација не е прецизна. Дури Java, што можеме да ја сметаме за постер чайлд на модерната интерпретација на објектно ориентирано програмирање, има ламбда функции, што се идеја што е позајмена од функционалното програмирање. Анонимни функции ќе ги сретнете, closures и така натаму. Не се синоним, меѓутоа се слична работа. Муабетот ми е: идеи од сите овие парадигми се во активна употреба и мислам дека никој не изработува софтвер чисто по идеите што ви ги дава само една од парадигмите што ги поминавме. Затоа, како takeaway, истражувај и експериментирај со различни комбинации, пробај по нешто од сите. Научи нов јазик што следи комплетно друга парадигма од таа што си навикнат. Секако ќе ти помогне и во кариерниот развој и во подобро разбирање на процесот на креирање на софтвер. Доколку ти требаат идеи за јазици, за каде да учиш и каде да истражуваш, ако си примерно во Object Oriented Land, што верувам дека повеќето кај нас се, зошто не пробаш нешто како Haskell, Lisp, Clojure, F-Sharp? Ако се бавиш примерно со функционални јазици, што не сум сигурен дека постојат такви кај нас, пробај нешто како Java, C#, C++, очигледно е, нели? Ама ако понекогаш случајно се уште работиш процедурално програмирање или се бавиш со микроконтролери или каде да се користи денеска, стварно не знам, веројатно знаеш што правиш веќе и нема да сгрешиш со ниту една од патеките што ги напоменав погоре. Ви благодарам за прегледот и за секој лайк and subscribe. Се гледаме наредната недела.